Каузначипери и добре дойдовте во Behind the Scenes или зад камерите или како се правеше песната за 100.000 бидејки денеска удривме, тоест не знам дали денеска, ама удривме уште 1 милион на нашите видеа и како што направив и за првата песна, така и за оваа по повод 1 милион прегледи правиме Behind the Scenes, односно сите снимки што ги имам за тоа како се создаваше оваа песна. Сега ќе ги погледнете. Со тоа што на брзинка да напоменам за Ајде Джипери во ова видео Behind the Scenes многу зборев и бидејќи овој пат сакам навистина цело видео да е снимки да гледате и да се смеете од што се праше. Затоа сега на брзинка сакам да ви кажам од дното на срцето фала ви премногу за оваа неверојатна, прекрасна и ненормална бројка што ја постигнавме заедно. Значи нема појаки од нас. Фала ви уште еднаш од се срце за се, а ние ќе се видиме на крајот од ова видео каде што ќе ви кажам уште нешто интересно за оваа песна. А сега уживајте во позади камерите, сцените, све. Listen, we are recording our music video. Outside it's raining, so we have to record inside. You know, inside. Who's this mixy, bro? Ajde! Почнава врна. Знам. Снимам, брат. Мислев дека ти си сликаш, ама ти си... Па дај тука ке снимаме спот. Јади, леле, успеавме, идеме прајако, нема запирање. Леле, бра, овој дел најмалце ти. И стримови правиме, соседи, баби. Често ги главиме. Прдијано. Много интересно. Заедно славиме сите за 100.000. Само чекај, бонус, стој. Брат, кадаров е боли глава. Чекај, нозе ти тфакам, трчи малце. Може? Вака можам да ти го држам. Имаш влогови со сети? Знам. Оу, да. Е, па тоа што треба, толку. Ајде. Може? Иди позади камера. Може? Ја ќе правам 100 и ќе речам сите за... И на тоа ме фаќаш. Ајде. Добре, само немај да ме попресија. Ајде, чек. Иди. Понатака. Може? Ајде. Супер. Сите за 100. Окей, тоа би било тоа за зад камерите за 100.000. Леле, колку за има? За зад камерите за 100.000 песната. Страшно! Ама ја, ја остави таа сцена за накрај бидејќи... Сега ќе ви кажам и зашто Сироп Даре го изнамачив со денови да ме снима и накрај го опцув, го мусвикав, го... Ама накратко да ви кажам што се случи, требаше таа сцена да дојде до мен и да не ме фрли во базенот.
туку да дојде да застане, а после да стиснеме стоп на камерата и со мојот телефон у slow motion, нели, од другата страна во успорена снимка на вистина да ме бутне и да паѓам успорена снимка и пјао во базен. Ама не се разбравме и наместо да застане да не ме бутне, тој ме бутна во базенот со оваа камера и не беше у slow motion. Ама после кој измонтирав и како идеше рефренот со брзите сцени, сватив дека може би slow motion немаше да одговара. Ама ја, во тој момент беше slow motion најаката сцена од целиот спот, едвај чекам и ме бутна кога не требаше и... нели... Много се глупе, се случи тоа. Така да, даре, ако го гледаш ова, мислам... Знаеш и кога го снимавме спотот, после се извинувавме пошто така изреагирав и стварно еве ти уште еднаш извини. Двајцата си се извинивме пошто и двајцата бевме криви. Ја не требаше да изреагирам така, а он не требаше да сгреши и крај. Бидна. Тоа што е најинтересното и што сакав да ви го кажам во врска со оваа песна, тоа што го спомнав на почеток, Џипери ќе излезе тука балонче, еве го вака. Значи Анастас, другарот што направи инструменталката, одличната, прекрасната инструменталка за оваа песна, направи екстендед верзија микс од за 100.000 песнама, каде што јас не пеам и е само инструменталка и е бомбастична. Така да кај тоа балонче можете да отидете и да видите песната, а воедно и каналот и да му субскрајбнете ако сакате, бидејќи дечкото е навистина талентиран. Анастас, доколку го гледаш ова, звер си брат и не знам колку си ставил на каналот други песни, ставај ги сите твои песни, значи лудница се. Али ја, ете, имате поклонче од нас, друга верзија за 100.000, подолга и без пеење. Сигурно и боље без пеење, ама до... Еј, ама ветувам, наредна песна ќе биде подобра и детално во врска со тоа ќе ви кажам во видеото за 150.000 специјал што ќе излезе деновиве, така што очекувајте го и тоа, но тука би застанал со ова видео behind the scenes. Се надевам дека ви се допадна и ова видео и дека видовте како беше создадена оваа песна. Долго ви се допадна и ова видео, џипери, не заборавајте ставете лайк, долго не дизлайк, ја немам друж да повеќе да кажам, така да поздрав до вас, се најубаво, а ние ќе се видиме во наредното видео. Уште еднаш фала ви за се, за милион прегледи, за 150.000 претплатници. Не сте нормални, неверојатни сте. Фала ви за се и ме сакам најмногу и идеме понатаму и тоа беше тоа, бе. Чао, бе, брат. Ту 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 ту. Бум!